Здраво, јас сум Анастасија Милановски, имам 14 години, доаѓам од Прилеп. Супер, Анастасија, со кој ќе настапиш денес? Со мојот брат близнак. Стварно, близнаци сте? Да. Еј, супер. Јарци. Јарци близнаци. А како се вика? Бато. Кажи го, се викаш. Антони. Еве го има микрофон. Антони се вика. Слушате, Антони се вика. Вие сите знаете дека во на нашата аудиција не може да биде човек кој што ќе учествува да нема свој број, така да Антони со среќа нека ти е. А обично ме интересира дали Антони знае да пее или само свири. Тоа после ќе видиме, ќе му пружиме шанси на Антони нешто и да ни оцени да ни отпее. Вие обично сите знаете дека на музиканти на оваков начин им се лепат пари, тука малку поворе, ама за почеток Антони нека проба. Ајде, ајде. I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gives you things I don't give to you. Old friends, why you so shy? And I'm take you holding back or a hide from the light. Hey, that's your nap of the blue and a vibe, but I couldn't stay away, I couldn't fight it out. Hope you see my face and that you be reminded that's for me, it isn't over. Never mind, I will find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Супер, супер. Браво, Антони, како ја отпрати сестра ти, браво. Значи, како професионален клавиатуриста, браво. Замината, без да ми каже, земи ил остави, ова е крај. Не до тебе, а не ни важно, злато насмевни се. Од тогаш до денес јас не паметам тоа лице да не земе дел од мој ден. И се постаро застанувам, моментот пред да заспијам најволно е повторување. И било што и да ти треба, кажи ми зборови, не избирај, ова срце уште игра. Кога ќе чујам твој глас, дишам пак, и нико нема да те знае онака како те познавам јас. Знаеш каде да ме најдеш, па тоа сум само јас. И повторно слепо се вртам во круг, без никаква трага. Турбара ме утеха еден по друг, срце губи снага. Штом љубовта боли, права е, знај, прегрни ме силно, молчи и трај. Бур капнува после нас.
Jedva patuvam i nikoj ne me zapira. Jes nemam kogo da go budam, osvem sonov na moj vapernica. Kod zvezdi osameni, isprateni negde na pat. I nikoj od nas, nikoj ne može da gi vidi. Ko ptici beskrilni, isprateni so vetru i bez glas. Jaz bi se vratila za da ti kažem. Samo si ti mesečina od ova nebo što me pokriva. Samo ti, nikoj drug, ne me prati vodalečina. Za jedan zdiv, za jedan son, za mene malku je potrebno. Plače me vo sebe, a jas ne možem bez tebe. Hvala, Anastasija. Imate Sizer doma? Imame. Klavir imam. Imate klavir? Da, Sizer. Istin ti sa... Nekoj ušto ja ne sviri peje od familije? Tatko mi je muzičar, sviri na harmonika, dugmetara, majka mi podpevnuva. Muzikalna je. Što ne dojajate po celi familiji vaka što ste muzikalni? Ne znam, to je prirodno. Ne, baš dobro bi bilo. Harmoniče, Sizerče. Ti odiš na nekoje muzičko učilište ili? Odam, da, 8 godina. Da, до петто одделение свирев на клавири и сега веќе 3 години сум на соло пеење. А чека, тоа е како опера. Знам и опера да пеам. One night only, we only have till dawn. In the morning this feeling will be gone. It has no chance going on. Something so right has got no chance to leave. So let's forget about chances. It's one night I will heal. One night only, one night only. You'll be the only one. One night only. Една звезда ми шепоти, дали си блесо што постои. Трепет од крилја на гулаби, срце ми создава бол. Дали може љубовта kva da ja produžim, da li može da ja zadržim? Ja imam samo noć, kva da bidam, ja zore ja, i ne znam da li možam da zaboravam. U gradi imam sunce za ušte tri svetu. Мене ми се свија што имаш длабока боја, убава боја. Меѓутоа, нешто што ти заприметив е тоа што кога пееш на вакви потешки песни што мислиш дека ти се потешки, не ти е крив микрофонот за да го покриваш, добро? Гледав, слободи го заради звукот да биде почест и поубав. Многу ми се допадна таа Сонце за трице, многу добро е отпеа. Талентот ти е од? Фамилиарно. Што мислиш, што е талентот, од каде доаѓа? Како би го дефинирал ти зборот талент? Што значи да се има талент? Па не знам, таа дарба е од Бога. А што слушаш од музика? Па ќе слушам поп и српско.
и српско и поп. Турбо поп или? Јас сум Климентина Котеска, доаѓам од Прилеп, имам 17 години и учам во Средното општинско училиште во Дечопела. Супер, ајде сега да те чуеме, со која песна прва? Bound to you од Кристина Агилера. Супер. You see that I'm bound in chains. Finally found my way. I am bound to you. I am bound to. Suddenly the moment's here. I embrace my fears. All I have been carrying all these years. Do I risk it all? Come this far just to fall. Gde je kraj, a ti bih teo, moj život ceo, se procvete ove kraj, iza ovog osmeha, nađi novu ljubav da ti dam. Сакала да ти кажам дека треба да направиш еден баланс на вокалот. Значи, ниските и високите тонови, има голема разлика. Кога пееш доле си како еден пејач, а горе веќе отвараш сосема друго. И по-точна си кога си горе. Да. Пошто нормално и одговара повеќе интонативно, меѓутоа, гледај да ги вежбаш и тие ниските тонови, за да направиш една убава линија избалансирана на вокалот. Значи, позитивната порака е? Бидете упорни и следете ги своите соништа. Ама убаво нешто претходно си кажа, нешто по-поетично беше, тоа да го кажеш. Реков дека сите си имаме своји соништа и мислам дека треба да бидеме упорни и смело и храбро да чекориме кон нив. Многу по-добро звучи, така? Аплауз, дечки, аплауз за оваа прекрасна порака. Смело и храбро одиме напред, така? Јас сум Матија Николовска. Ја имам 7 години. Браво! Ја ќе ја пеам песната Ране. Кажу да се менува небо и да мислам само на себе. 7 ночи нисам со тобом и не бројам дана без тебе. Ово очи сузе на лију, а кад плачу добро су крију. Небо да покрија, звезди да ми сокрија, срце вечно ке го имам, сада живејам, секој миг со него, златни спомени. Срце срекно е, сестро не плачи, една љубов е за сто.
imam domašna zadača za tebe. Da slušaš stvarno Amy Winehouse i da li odiš negde na balet? Pa da, tako malce. Imaš talent za igranje, jaz te gledam neka tuka nešto od tebe ima i pobrzi pesni da naučiš. Ima od tebe nekoj žar što treba da izgleze do prva. Kako si pomina tuka? Ubavo. Ubavo, ama ne najubavo, ubavo. Da. Сладкица. Мислам дефинитивно дека организаторот го има промашено бројот, затоа што Мија носи број 1009. Така, а треба да има 101. Ој кој што одредал броеви, завршил работа. Да, она е планирана некаде дека 2023 да пее. Он тачно израчунал кога ќе треба да има оно 18 години, 1009. Spomeni, solzi splakani, ne vraćaj i noći te, solzi nespileni, ne vraćaj i noći. Ova ti je omiljenata pesna što je peša? Da. Druga omiljena, vtora? Kilometri. Treta? Не знам. Жаре, малце ми недостигаше денес. Да. Некако те снема, тука беше? Шо, тоа, е, тоа е многу важно да видиш колку недостасувам, која ме нема. Нешто недостасувам. Ете, саундтрекот во мојата глава, гледаш? Приказна. Еј, прилеп. Добро си пројдовме, а? Шо мислите? Добро беше? Добро беше. Има многу талентирани луѓе, деца, млади, стари. Браво за прилеп. Браво, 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 браво. Браво, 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 браво. Што мисля. Е многу важно да знаете сите вие кои што чекавте до сега за да дознаете кој поминаа понатаму, а кој ќе искористат можеби некоја друга прилика за својот талент да го покажат, ќе ви се јавиме на телефон, односно ќе ви јавиме на сите оние кои што ќе одите понатаму. Ако тоа беше се за денеска прилеп, останете во добро здравје и го честитаме нормално Великденскиот празник и ви посакуваме многу здравје. Гледате Звезда број 1 на 1 ТВ и борете се да станете звезда. Ајмо Македонио да одиме ние по другите градчиња да ја бараме звездата. Анина! Си извинам, што работите вие овде ка во локало? Ве гледам цело време сте тука присутни. Јас како менеджер. Молам? Како менеджер. А, менеджер? Менеджер на, на што, да. На локалот или? Да, на Оникс кафе бар. Вие, дали во вашиот локал викате звезди? Да. Музички? Да. Македонски или... Моментално не македонски, само диџеи имаме, моментално. И ќе почне. Ќе почне. Да, новата звезда ќе, новата звезда ќе биде и Жаре. Добро, новата звезда, може би од некоја... некоја... Мислам, старо нова звезда во кафичев. Така е, нова звезда, знаеш дека ние многу си имаме среќавано во... во... Не, не, ти хубав кадар. Си извинувам. Не, ти иде, ти иде. Дефинитивно не му се дружи со нас. Го познаваш? Сеќаш да го викнеме? А не го знаеш. А, кажи ми дали некој од овие звезди ве сега што ќе се родат новите, кои што ги бараме, ги тражиме. Еве денес и у прилеп, нели? Потрошивме време. Дали можеме некој од тие звезди ќе пее токму овде кај вас? Може би. Со тек на време може би. Помина, помина ти денов го помина со нас денес. Дали виде некој кандидат искрено добар според тебе? Ама биди искрен, нема да се лажеме. Значи тоа девојче, 15 години, ама не знам како се викаше. Во помаранџесто? Да. Во црвено мислам дека. Не, во помаранџесто имаше една девојче. Тоа, преу. Тоа е тоа. Да. Добро. Гледате Звезда 1 на 1 ТВ. Звезда број 1. Звезда број 1 со Жаре. Нормално. Секогаш. Зошто не се пријави? Епа не знам. Од што зависи? Што значи тоа? Имаш дечко љубоморе, не ти дава да се појавиш на телевизија, не сака да бидеш звезда. Не, не. Знаеш дека мажите знаат да бидат посесивни и да направат проблем која е девојка во прашање. А зна? Ајде да се изнасмееме го прво, чекај се. Три, четири, ајде. Ајде, три, чека, шо викаш? Еве, ајде, те прашам ти смее се. Добро. А знаеш да пееш? Што, например, знаеш да пееш? Што најмногу ти лежи? Кој стил на музика ти лежи најмногу? Не знам, поп. Поп?
Каков поп мислиш? Оно е со брада поп, не, но таков поп мислиш. А таква музика ти лежи. Е, исто ше бам-бум, поп музика. Техно поп може ти лежи. Турбо поп да не ти лежи. Турбо поп знаеш ли што е? Брз поп некој, со турбо поп. Што иде брго, брзо брго ги венча, брго ги се прави многу брго. Кажи ми и што од музика? Еве таа твојата нека е поп музика што ја викаш ти. И што е тоа што знаеш да пееш ти? Добро се спремаш ти за ова наше шоу денеска? Не. Не се спремаш, и затоа не се пријави. Да. Зошто? Па не знам. А спреми песна некоја? Имаш? Не, спремна, затоа не се пријави. И што на пример знаеш, која песна е, знаеш да ни отпееш на кратко овака? Јас ќе ти дам ексклузивно право да влезеш одма во трката. Па да, сега од овдека. Ја го имам тоа право. Имам налепница од џеп, одма ја вадам. Ја лепим овдека и си продолжуваш ти со нас за Скопје си одиш. Која песна можеш да ни отпееш? На кратко. Вамо сврти се. Која песна на кратко? Која? Ајде. Што е? Што е на пример тоа што? Што е на пример тоа што е за тебе што се допаѓа и што сакаш ти да го слушаш и тоа што си го пееш? Каде најчесто пееш? Пеев во хорот Мали Ангели, ама сега веќе сум средно и помали пеев. А кога се тушираш не пееш? Да, пеев. Често? Да, често. Што, значи се тушираш често така? Да. И што е на пример тоа кога додека се тушираш, вака се бањаш со затворени очи како права звезда, кроиш некој план и си викаш леле, што ли ќе се случи, ќе се пријавам и што ќе пеам? Ништо. Како тоа ништо? Знаеш да рецитираш нешто? Не, знаеш ли, можеш ли да кјутиш едно пола минута, на пример да видиме како кјутиш? Дој ти за тоа време облегал да те прашам тебе нешто. Зошто? Што е проблемот? Не сакаш? А? Ај се овој си по пато на кафе и гледај си Звезда број 1 на 1 ТВ, добро? Ајде, те поздравувам, се најубаво. Чао. Поздрав. Мислам дека Звездата број 1 ќе биде од, може би од Прилеп. Кам. And me? Professional at karaoke. Definitely. Definitely. Yes, definitely. Can you sing something? What would you like me to sing? What would you like to sing? Hallelujah. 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 Go on. Hallelujah. Си снимаме ние Звезда број 1. Тоа е музичко шоу. Не знам дали сте слушнале оди на 1 ТВ. Да. Да не имате, да не знаете да пеете. Не. Никако не. Байрон да не знае да пее. До сега сме немале кандидат ваков како Байрон. Сакате нешто да им посакате на нашите гледачи на овој убав ден и на ТВ 1? Ами посакувам да бидат број 1 звезда. За тие што ќе бидат избрани кандидати. Тие што ги бива, така? Тие што ги бива, нормално. Да имаат талент најби. Така, да. Ала, чао Байрон, чао. За ово што ме праша пред малку. Знаеш како викава на народната поговорка. Кој пее зло не мисли. Да, ја знам. Така да, луѓе, опуштете се, спремете се за пеење, има уште малку. Полека се ближи крајот. Ја бараме Звездата на добар пат сме да ја најдеме. Ајде Македонија, уживајте и гледајте еден ТВ. Гледајте Анина, гледајте мене. И нормално, Звезда број 1. Чао.